Штипското училиште со најмногу запишани средношколци планира да ги преполови сметките со реализација на проектот за енергетска ефикасност. Станува збор за Средното општинско училиште Коле Нехтенин, кое ќе штеди и на електрична и на топлинска енергија. Станува збор за промена на сите, комплетно сите врати во училиштето. Целата работа е, значи, енергетска ефикасност во училниците. Промена на некаде 70% од стаклото, бидејќи дограмата, односно прозорите се алумински, неисплатливо е да се сменат со други, него се заменува само стаклото. Постоечкото стакло се заменува со поквалитетно стакло. Во салата имаме три система, значи, за топла вода и водоснабдување во самите сооблекувални и промена на сите светилки во сала со штедливи светилки. Значи, одиме од класични во штедливи светилки кои би ја намалиле потрошувачката некаде и за 10%, за 10 пати помалку. За да се започне со реализација на предвидените активности, потребно е најпрвин да заврши предвидениот рок за доставување на тендерската документација. Активностите течат по предвидениот редослед. Во моментот се спроведува јавна набавка за избор на најповолен економски оператор, со кого ќе се склучи договор за предвидените активности и подобрување на енергетската ефикасност во Средното општинско училиште Коле Нехтенин Штип. Крајниот рок за доставување на документацијата е 8 октомври, а според директорот на училиштето проектот треба да се реализира до крајот на првото полугодие од оваа учебна година. Вкупниот буџет изнесува 1 041 171 денар.